Лекарска негрижа е причина за смртта на мојата сестра Убавка Захариева. Денес пред камерата на телевизија Стар тврдеше и Оцо Стојменов, брат на починатата. Имаше проблеми со жолчката. Прими ја укочена у болницата и ја лекува од жолчка, а без да видат, да приметат дека од инфузија, и беше ставена горе на хирургија без потреба, она требаше да биде интензивна нега, они ја ставиле горе на хирургија. Значи, они без да видат дека од катедрот не истекува мокрачата, така ја кажа, значи не истекува мокрачата и она се дуваше, она се издува. И од тоа добила 13 инфузии, тоа се многу. 13 инфузии се многу да истават. А без доктора да примете дека и сестрите и докторот. Сестра кој кажав, сестро, аме катедрот гледаш на сестра ми е празен. Па чекај ќе го сменам. 10 катедри сменија. Значи 10 катедри, ни еден не бе. И после па вика гинеколог. И он не успеа. И докторот ми вика на мене, Јоцо, ако ти не беше дојдел, сестра ти ќе умреш, биде благодарен. Ја ли треба да дојдам? Ја ли сум доктор или не доктор? По сите компликации, откако состојбата на Захариева драматично се влошила, таа била испратена на една од скопските клиники. Кога ја отидов таа вечер, он видел дека не бива ништо од тоа, оно доби 7 денот кога што лежа во болница, значи она си загади крвта, на бобрезите загадена згручена крв, значи беше ние однесуваме у Скопје. У Скопје ми викат, што ми е донасатен толку касно, значи тешко и ми рече, кој носов ме рекоа ми, спремајте се за најлошото. Значи не е добро тоа, не е добро тоа. Значи они треба да гледат тука. Ама нека кажат, а не да го умират пациенти. Кој како дојде, мртов излезе од тука. Обвинувањата за лекарскиот третман на персоналот во Кочани се директни, поради што телевизија Стар став за случајот побара и од директорот Александар Серафимов на истиот телефонски број на кој досега многу пати сме го добивале. Бидејќи овој пат разговорот беше прекинат уште пред да започне, на Серафимов сепак му упативме и порака за да детално да знае зашто го бараме. Господине директоре, ве бараме за изјава во врска со починатата пациентка Убавка Захариева, чии блиски роднини тврдат дека починала од лекарска негрижа во болницата која ја раководите вие. Стои во СМС пораката на која до почетокот на вестите не добивме одговор. Иако сите блиски се убедени дека Убавка во смрт ја испратиле доктори, тие сепак по судска постапка нема да иницираат. Само да не се повтори тоа, џабе, што да преземеме се е џабе. Не можеш никој да тужиш, затоа што кој ќе тужиш? Никој. Болката кај Стојменови останатите блиски е поголема и од фактот што пред 6 години ова семејство изгубило внук на 8 години, зашто се сомнева дека повторно, исто како и сега, лекарите можеле да направат многу повеќе.